Што е таа несериозност? Тој вели дека сега ќе бараме да се ангажираат државните совети за малолетничка деликвенција, превенција и така натака. Господинот министер треба да знае дека таква овај државен совет постои, Државен совет за превенција на детското престапништво, кој што е составено од 7 меѓуресорски, значи, министерства, и тој Државен совет кој што го предлага Министерството за правда, има представници од Министерството за правда, од Министерството за труд и социјална политика, има од Министерството за образование и наука, Министерството за внатрешни работи, јавното обвинителство на Македонија, Врховниот суд во Македонија и адвокатската комора. Му поставувам прашање на министерот. Дали тој знае за ова? И што прават неговите представници во овој Државен совет? Дали го информирале? Што се превзеле? Што работи? О сите овие што гледаме, се поставени само луѓе, каде што работаат на некакви си проекти и земаат пари, се нафетираат. Немаме ништо во практиката. Што овие сработиле? И сега, несватливо е да ова не го расправа и владата, и затоа викаме несериозно што тоа се прави, исто така и собранието на Република Македонија, каде што се издвојуваат од буџетите пари за овие личности. Значи, едноставно не сме организирани како држава.